σταυρό. Αρνούμε τις εθνοκάμπινους. Ελάτε, γιατί θα σκίσω να βγείτε από την αίθουσα. Тензична расправа во грчкиот парламент за преспанскиот договор. Опозицијската Нова демократија и останатите помали партии бараат да им биде доставен македонскиот устав по гласањето на амандманите. Нетрпението расте, а за претениците прифатлив е само официјален документ, а не електронска верзија. Се обвинува грчката влада дека почнала дискусија со недостиг на информации. Вела дека алтернативниот шеф на грчката дипломатија Катругалас на претениците им го доставил уставот пред да се направат измените. Не се знае кога наговорницата ќе застане и грчкиот премиер Алексис Ципрас. Лидерот на опозицијата Мицотакис пак се очекува да одржи говор утре. За неговото обраќање се шпекулира дека е можно да направи цензура на ратификацијата, со тоа што ќе бара да се гласа недоверба на владата. Доколку се случи тоа, актуелната расправа за преспанскиот договор ќе се прекине и ќе се пристапи кон вториот процес за недоверба, а со самото тоа гласањето за ратификацијата би можело да се одложи до понеделник или вторник. Во меѓувреме, екс-министерот за одбрана Каменос, кој до пред некој ден беше дел од коалицијата на Ципрас, сега од говорницата жестоко ја напаѓа владата. За националистичката Златна Зора пак, целиот процес е противуставен. То еграфо то опио е стали апо та Скопја стил Елиники Вули. Имам приговор за вербалната нота до грчкото манара, затоа што во неа пишува Република Македонија. Грчката влада требаше овој документ да го врати во Скопје или да го искине и да го фрли во канта за отпадоци. Исто така, каква ратификација кога преспанскиот договор нема ниту потпис од председателот на Скопје? Вкупно 205 пратеници се пријавени за збор. Во нив не се вклучени министрите и партиските водачи. Доколку се оди според предвиденото, ратификацијата треба да се случи утре вечер. Председателот на парламентот Никос Вуцис ја остава отворена можноста да се гласа и во петок, за секој од пратениците да има време да се обрати.